по заминување. Секој секому го мери чекорот. Од туѓото мерење... Во интимна, рече си, мистериозна атмосфера. Синоќа се промовираше најновата книга песни на познатата поетеса Вања Изова Велева. Песните поделени во циклуси се базирани на ликовното творештво на двајцата уметници Љупка Галаска Василев и Митко Тошев. Велева вели дека процесот бил долг и инспиративен, зашто едни од циклус песни биле пишувани по уметничките дела на Галаска Василев, барала символи и скриени значења во нејзиното творештво, додека другиот циклус биле делата на Тошев кој што ги насликал инспирирајќи се од нејзините песни. Да се сподели чувства, да не звучи патетично. Ова книга својот зародиш го најде меѓу луѓето со кои 8 години споделував радости, таги, успеси, неуспеси, паѓања и кревања. Ова книга е книга на сите мои колеги од Јане Сандански, кои беа и остануваат дел од мојот живот. Овој чекор пожица им го посветувам ним со надеж дека ќе се сретнеме некаде помеѓу. Чекор пожица прерасна во своевиден проект со душа подпомогнат од дел од моите колеги. Поделена е на 4 циклуси, од кои 2 директно поврзани и пишувани врз емоциите што допреле до мене од уметничките дела на веќе етаблираните Љупка Галаска Василев. Ја замолам да ми се придржи овде на сцена. И познатиот наш уметник и по пошироки рамки Митко Тошев. Во спртот за книгата Виолета Танчева-Златева ќе рече: песните на Вања секогаш одново не се пнуваат и не тераат да се преиспитаме дали го живееме најдоброто од себе. Чекор пожица е стамена книга воделка што не поттикнува да оставиме своја трага во времето и просторот, за да не има и тогаш кога физички повеќе нема да бидеме присутни на овој свет. Својот самобитен творечки пат Вања го поплучи со 9 забележителни првообјавени стихозбирки: Вентил во постоењето од 93-та, Смртта на рибата, Зашиени грла, Правта не зборува, Плач во кутија, Без на угоре, Позајмена прашина, Без малку и еве најновата книга со мощен сугестивен наслов Чекор пожица. Велам самобитен творечки пат затоа што таа е препознатлива по темите и по начинот на нивната обработка, но и постегнатиот израз кој е толку иманентен. Кај неа не не освојуваат само необичните наслови, неочекуваните пресврти, метафори и поетски слики што распукуваат пред нас со својата полнокрвност и со чувството на веќе видено, во некој предходен живот, во некој недосонет, кошмарен сон. Кај неа уште на прво читање не плени користењето на самиот јазик. Имено, таа е мощна, строга и одмерена во користењето на своите главни алатки, зборовите. Читателот има чувство дека секој збор и израз има точно одредено место во стихот и дека неговото поместување, одземање или додавање на нов би значило нарушување на целата песна. Чекор пожица е 9-та поред поетска книга на Изова Велева.